нешто не треба повеќе да се плашиме. Туку треба да го кренеме челот, да се радуваме, да уживаме. Јас уживам во оваа кампања. Буквално само ја отварам душата и таа зборува целата вистина, се што носи внатре. Зошто? Заради тоа што знам дека ние веќе победивме, а на 11 декември ќе победат сите граѓани во Република Македонија. Почитувани пријатели, сега кога веќе знаеме се, сега кога се е јасно, сега кога цел свет ги знае деталите на бандитизмот во Македонија, на злосторството во Македонија, сега кога и ДПМН членовите знаат каква мафија се увијала во врхушката на власта, сите знаат што ќе правиме. Вие сте тука, секој ден храбрите, одважно тоа го правите. Но ајде од ова сала да ги повикаме се уште тие преку 33% неопределени, кои што дават подршка на СЈО, кои што велат криминалците од власта треба да одговарат, кои што викат Македонија економски тоне, а за кој ќе гласаш, тајна е велат. Или не кажувам ништо. Не можеме при очи да се правиме слепи. Не можеме при уши да се правиме глуви. Кој ќе ни ја спаси Македонија? Што ќе им кажеме на внуците? Знаевме, не направивме ништо? Не. Ајде заедно да ги повикаме и тие 33% граѓани во Македонија. Да сватат дека тие се исто чеда на Македонија. Дека ова земја е нивна. Иако најголем дел од нив взимат плата од државната администрација, но платата не ја дава Груевски од мајка му Нада, од нашите пари, од даноците се нивните плати. Или взимале субвенции, па може би ќе им биле укинати. Тоа се пари тие и ние што ги плаќаме со даноци. Никој нема да ги укине тие субвенции. Или взимале социјална помош, или имале дуќанче, бутик, продавница, погонче, фабрика. Без Македонија никој нема да има ништо. Тоа го знаат сите. И затоа ги повикувам да се свестат и да им стане јасно дека тие се нечии родители исто така. Дека тие се нечии деца исто така. Дека тие се нечии браќа и сестри во ова наша Македонија. Нечии чичковци и вујни. Тие се чеда на Македонија. Имат обврска како нас. Исто така, да застанат рамо до рамо со нас и да ја спасиме Македонија, да ја спасиме со глас, со пенкало.